Слушај ваму. Драги мои пријатели и пријателки, се извинувам, малку подолго ме немаше, некои семејни, се надевам, убави обврски што ќе ги имате, вие сте ги имале и ќе ги доживеете и ќе ги преживеете, а секако и некои лични работи, така што брзо се враќам затоа што се акумулира доста работи што се случуваат. Прво сакам да останам малку со, да останам со Македонија, затоа што имавме доволно време да ги изнаслушаме сите оние разговори и муабети во врска со политичката ситуација и многу интересно, во Македонија, зошто е таква каква што е и кој е виновен. И пак интересно, пак повторно, ама тоа е извонредно добро платена и разработена шема. Имено, кој е виновен за промена на името? ВМРО. Кој е, ВМРО-ДПМНЕ. Кој е виновен за војната 2001? ВМРО-ДПМНЕ. Кој е виновен за 2004, за големата, нели, она, границите прекројување? ВМРО-ДПМНЕ. Кој е виновен зошто добро и на Македонија и идеше 10 години додека ВМРО-ДПМНЕ ја водеше на власт? ВМРО-ДПМНЕ е виновно. Знаете, тривијално е веќе и смешно да се збори, но едноставно, знаете како, станавме како фарма, како Пинк телевизија. Имено, власта, Сорос и све останато, буквално купи да работи во служба на власта. И во неа имате, оние што се најгласни се, на пример, некои популарни кои се на YouTube и така натаму, и глумат дека се опозиција, дека се за едни, за други и така натаму. Што се нивните подкасти, нивните тези и генерално на оние медиуми кои глумат независност? Едноставно, кој е виновен за целата состојба? ВМРО-ДПМНЕ. Многу интересно. Се сеќавам кога завршував една сезона, слушнав ваква една теза. Треба власта да се смени. Не, сега е време на криза, власта не треба да се менува. Па нели сте опозиционери? Да, опозиционери сме. Па ако како опозиција не ви е главна работа менување на власта, онда што ви е? Кажав и ќе повторам. Мицковски не ми е близок. Не се знам лично, освен средбите што сум го имал интервјуто. Но јас мојот став го градам личносно и спрема тој став ги градам моите политички ставови. Што кажал, што ми кажал мене, што кажал во моја емисија во врска со македонски идентитет, со националните предиспозиции, права, квалификации и она што е идентитет на македонецот, устав, уставни промени и така натаму. За се тоа што го кажал кај мене во емисија, мене ми го изговорил, емисиите стојат на YouTube, ги имате, слободно прегледајте ги. Но ја ги имам прегледано и затоа и го говорам ова. За влакно не е сменето. Еве, сакам да седнам и да го направам парче. Ете, не ми се свиѓа, власта не е сменета. Кој е крив? Не ВМРО-ДПМНЕ, Мицковски е крив. Ајде да видиме, Мицковски е крив. Дали рече така за Гоце Делчев? Да. Дали отстапи од тоа? Не. Дали пред 2 години рекоа дека, да, скоро 2 години ќе има, како рекоа дека нема да има уставни промени, еве и година и година и пол, колку и да е. Дали рекоа? Рекоа. И што од тогаш слушаме наваму? Само некакви небулозни анализи дека он веќе се договорил, дека ова, дека она и така натаму и така натаму. Знаеш, ми е интересно од кај доаѓаат и зошто тие работи, затоа што се небулозни, Затоа што не кореспондираат со вистината. Она што сите се надеваат дека она што се случи 2017, полицискиот притисок, манипулациите, заканите по животи на семејства и така натаму, ќе се повтори. Арно ама не се повторува. Бидејќи не успеваат со страв ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ да го заплашат, а бога ми и, да речам, нивните најглавни апологети, оние најистурени медиуми кои се залагаат. Ја во Република сум гости, нали, Република, Курир, Нетпрес, Алфа телевизија. Тоа се знаменосци на опозицијата во Македонија и едноставно не се занимаваш со опозиција. Но, океј, поише се занимаваме ние со опозиција, одошто небулозите, крадењата на ДУИ и нивните слуги СДСМ во една безобразна епизода на ограбување на Македонија. Но, нели, Груевски е крив, Мицкоски е крив, ВМРО-ДПМНЕ е крив. Значи, нема, ја не можам да му фатам отстапување. Ги слушам критиките за криминал. Знаете што? Ја само знам едно. Камо да имаше криминал, до сега ќе беше позади решетки. Едвај чекаат да го затворат. Да, човекот можеби не делува популист, кој онака ќе се мава во гради или овие што викаат сите, да се повика народот на протести. Па излезе народот на протести, излезе опозицијата, си го кажа ставот. Мислам, не знам што се очекува. Што се очекува? Излеговме ние 2016, 2017, излеговме. Стотици илјади, да. Како заврши? Thank you very much. Треба ли да бидеш глуп пак да го направиш истото? Затоа мене ми се допаѓа ова раководство што не дава повторно инерцијата на популизмот да ги однесе во втора стапица, туку се занимаваат со реал политика, која не секому му е пријатна, сите се бусаат у груди, ја нема, ова ние ќе излезе. И што ако излезете? Абе, искачаше народот побајаги. И што направи? 2000 души што искачаа 5 години завршија работа. Зошто? Заради меѓународниот притисок. И сега кога гледа дека ставот на ВМРО, треба да ви го објаснам, Мицковски од сега нема да го спомнувам по име. Само ова ќе направам. Е, ова е меме за Мицковски. Опиши го Мицковски. Каков е Мицковски? Дечки, во најбазична психологија и говор на тело, ова ти е: не се слагам со тебе, држи дистанца. Респект, значи, не замавнувам, немам стисната тупаница, не ти се заканувам, ама има линија, не ја поминуваш, брат, па не знам што да е. До сега човекот не ја поминал. Знаеш, да издржиш вакви напади од ваква власт, плюс добро платена од надвор, плюс преплатени медиуми кои глумат дека се опозициски, на кои нормално наивен народ секогаш има кој мисли, ете, ги мрази СДСМ, ги мрази ВМРО, ги мрази ДУИ, али ВМРО се криви за све, затоа што ВМРО се продало. Добро бе, дечки, ајде да речеме дека сте у право. Ако се они продаде, што не тргне? А ние ја сакаме она партијата. Што партијата? Имало партии, МАК постоеше и го нема сега. Имаше Титови леви сили, ги нема сега. Имаше ПДП, ДП, некои таму партии, што ти ја знам, исчезна. Што не направите и они ќе си имаат пик, може и ДПМН еден ден ќе исчезне, ама нема сега. Нема сега затоа што трастот на мозоци моментално е кај нив. И играат кинеска, мудра, византиска игра, одошто популистичко главогубење. Ма, мислам, пази, треба да си малци и луд за да се улеташ и да те начекаат. Знаеш, генерал Кастер, сите бараат од Мицкоски да биде генерал Кастер. Што е храбро да јуришеш. Ма Кастер како заврши? Заврши ко перниче за игли избоден од индијанците. Што направи, на пример, еве, сега ќе му дадам пиетет, еве, ја ќе го испофалам Мицкоски. По мене Мицкоски игра како генерал Патон. Што направи генерал Патон? Генерал Патон, нели, D-Day се случува, големото истоварување во Нормандија, тргнуваат, огромни загуби, огромна сила, по инерција тргнува. Доаѓаат до Арденската шума, оп, капчворк. Не може да се мрдне, гинат, страшно е. Што прави Патон? Патон се, не зборам за конкретниот случај во Арденската шума, ама генерално во таа офанзива застанува. Патон ја предводи тенковската единица, легенда, воена легенда, мислам, еден од ретките, заедно со неколку руски. Но Патон што прави? Губи битка и има голем притисок сега од медиумите дома, од власта. Еј, зашто ово, она, јавноста, зошто застануваш, терај напред? Човеков, знаеш, уопште не седна да се расправа ни со, туку зема, се повлече, го зацврсти фронтот, се регрупираше, си ги преброи ранети, мртви, дочека, ја процени новата ситуација, да, траеше малце, заради тоа траеше и малце подолго, и стигна конечно до Берлин. Истово го гледам кај нас. Зошто не утре? Абе, брат, дали гледаш како е забетонирана целата ситуација? Како ќе одглавиш да има предвремени избори? Еве, јас се лутам зошто нема предвремени избори. Што треба да напушти собранието? Ајде да го разгледаме напуштање на собранието. А не, го Љупчо Ѓоргиевски ви напушти собранието. Првиот другар на Бранко Црвенковски, денеска главен опозиционер на ова ВМРО-ДПМНЕ, опозиционер на својата партија, еден од најголемите бугарофили, кој во целава ситуација, во целата ситуација излезе од парламентот и што направи? Направи да им дозволи без усул да прави власта во тоа време што сака. А што направи власта во тоа време? Приватизација. Кукате уште за приватизацијата и треба да кукате. Е, тука ви е Љупчо крив. Се повлече. Не се повлекуваш од собрание, па не знам што да ти е. Е, ќе го блокирам собранието, не бе, ќе се бориш таму како знаеш и умееш. Затоа си таму. По мене, затоа што сме виделе се и се што едноставно не поминува ако ти паметно играш. И ова е шаховска игра, ова е комплицирана игра, ова не е популистичка игра. И овдека медиуми кои имаат милион лајкови и гледања, нека не се залажуваат. Зошто? Велија Рамковски беше неприкосновено најгледаниот, неговиот медиум и неговите весници, најчитани и најгледани. Значи, со ништо не се споредува. Ма каков сите, каков Канал 5, сите они заедно не беа колку А1 телевизија. Што правиш прелес у тој момент? Ако си гледан, не значи дека си влијателен. Тоа што те гледаат, не значи дека ти веруваат. Тоа што си популарен, не значи дека ги контролираш и можеш вака да ги натераш да прават што сакаат. И утре тебе да те гласаат. Да, тоа е добар момент, добра платформа, ама за да те гласа некој и покрај целиот народ што има голем дел на клиентелизам, он сепак е за ВМРО, ВМРО е најпопуларно, Мицкоски е најпопуларниот политичар, затоа што колку и да има за него контра од едни, од други, и тоа 90 на 100 е, 90 на 100 од нападите кон Мицкоски се прво соопштенијата на СДСМ и второ бивши ВМРОвци. Значи, Гоце Делчев треба да им е символот на ВМРО-ДПМНЕ, заради предавствата кои ги имаат. А зошто ги имаат предавствата, можеме да идеме и друг пат. Затоа што е моќна организација, затоа што е сложена. Зошто толку ја сакаат? Заради Македонија? Не. Од лукративни причини, бе, пријателе. Од лукративни. Оти една опозиција мора да има и новинари, и професионални политичари, мора да има логистика, сето тоа чини пари, тоа треба да го одржиш. Не можеш ти да им викаш мачкај леп и маргарин, една, две години можеш човек да жртвуеш, не можеш 5 години. Не па со ваква власт, не па вака донесена. И сега на целава работа, погледнете што се случува, бидејќи и власта, која ангажираше огромни пари и џипови за купување на луѓе да идат у пропаганда против Мицкоски, као наводно против Мицкоски, уствари е против ВМРО-ДПМНЕ. Овие што ги плаќаат добро си знаат што се врши работата. Не поминува. Рейтинзите се страшни, анкетите покажуваат катастрофа. Кај да е ќе се случат. Но ако се направи некаков инцидент, па се прогласи некоја воена состојба, состојба ваква, таква, или скандал некаков и така натаму, тоа нема кој знае колку да ги промени состојбите на рейтингот, ама може да нанесе штета. Затоа и јас би играл сейф, би играл сигурно. Не би се закачал затоа што моќта не, клучевите не се во мои раце. Значи би играл паметно. Ја мислам дека на таков начин и опстанав овие години медиумски и многу мои колеги изгинаа затоа што, нели, не, не, ова, јас ќе викам уа, овие, оние. Судски процеси, затварање, мобинг и 300 чуда ги снајде. Влегоа у криминални шеми, у рекет и така натаму. Ја гледав да преживеам. Да преживеам и ја и преживеав и делувам. Да, не можам да делувам така како што е, затоа што ова е мојата реална моќ. Ја немам поддршка од голем медиум, а бидејќи големите медиуми се под контрола на власта. Тука да не се лажем. Сега, дечки, дај, немојте, знам јас, мислам, и Канал 5, и Сител, и Телма, и 24, и сите албански телевизии, сите се под контрола на власта и они глумат дека се они проевропски. Не, они се под контрола на власта, но и тоа не им успева. Што е сега приказната? Искача американската амбасадорка и вика, има до Нова година да. Па доаѓа тука емисар и вика, ако не ги направите промените уставни, има тоа и така натаму и така натаму. Сега многу ме интересира до следниот подкаст да видам Мицкоски понудата негова за широка македонска коалиција. Тоа значи најкриминалното нешто во овој момент во Македонија ДУИ да биде исфрлено и шанса СДСМ да се спаси од тонење, да си го спаси образот, затоа што СДСМ е во опасност да исчезне. Без оглед на сите пари и без оглед што некоја амбасадорка која утре ќе биде сменета, кај ви е Бели? Исчезна, така. Значи, Америка е преголема држава да туку така ние импулсивно, како што чувствуваме за секој криминал и за секоја недоличност, како и судиите од ФИФА. Лошо отсудил, ама нема одма да го избрка. Ќе помине некое време, за да не се брукаат и како институција, и овие како држава, овие како организација и така натаму, и така натаму. Колку е поголема, толку е поинертна на недозволивите, недозволените или морално, или етички, или политички потези кои одредени личности ги прават. А Македонија е погодно тло. Затоа СДСМ го сака ова, затоа на СДСМ им одговараат вакви амбасадори. Амбасадорите овдека, па свети, па човече, ова е едина земја кај што можат криминални деланија да прават, никој ништо не им може, а нивните матични земји вика, добро, ај, дај да не таласаме, пушти ги што сакаат, нека прават. И сето тоа ќе се оправдува преку некои подкасти или некои емисии или некои анализи. Па дајте, бе, дечки, мизерно е. Знаеш што ми беше последно најмизерно? Еве, го завршувам овде подкастот. Гледам еден искача на една телевизија и вика: „На што личело тоа деца да ја пеат оваа песната од Next Time, патриотска, македонска патриотска песна, која секој ја знае. На што личело тоа?“ Господине, вам ви е проблем тоа што личело. Зборите вие како Албанец што македонски деца матуранти пееле. За Јашари малиот пред 5-6 години кој пееше со обележјата на УЧК, со пушки, кај што се славеше пукање, борбата против каурите и така натаму и така натаму, тоа беше, пази, дете, воинствена песна, песна која повикува на... Што ја правиме? Небулоза. Знаеш што, уствари човек не треба ни анализи да прави. О, само да се потсетуваме флешови и само спојувајте си. Јас стварно не се ни трудам да бидам рационален со вадење на податоци, види Русите кога седна, и овој кога седна, овој Ковачевски му се јавил на Мицкоски, Мицкоски му рекол не, ама му се јавиле овие негови од СДСМ и му рекле не може на само средба, оти ако е на само средба, овој ќе договорил предавство, и овие ќе го бранеле уставот, а овој ќе го продавал устав. Абе, небулоза. Мислам, небулоза за ситни пари, кои еден ден, кога тогаш ќе пукаат од глава. Колку и да си интелигентен, колку и да си способен, колку и да правиш големи дилови, кога тогаш диловите ќе паднат. Луѓето ќе се сменат, времињата ќе се сменат, тогаш ќе биде многу заебано. Мене ми е жал за многу луѓе, но знаеш како, не можам да судам никому, но не можам ни да го оправдам никого. Јас си гледам мојот став, јас си го мерам тоа и мислам дека, ако ништо друго, во овој момент почовечко, подостоинствено, понормално, пополитички издржано е да си на страната на опозицијата во овој момент, од тоа нема ништо подобро во. А лидери се ВМРО ДПМН и добро ја тераат играта, без оглед кој што како анализира. Ќе поминат години, знам дека ќе бидам во право. Затоа што сум во право, не арогантно, затоа што моето тридецениско битисување на медиумите во политичкиов медиумски свет ми докажало дека сум во право. Сум ги видел овие работи и се повторуваат. Слушај ваму.